Динамична музика проследена со интересна физичка активност привлече погледи во саботата на платото пред Капитол Мол. Ротирај во стомакот, раците држи ги во висина на рамења, напред. Погледај сега, десна, лева, десна. На собраните случајни минувачи уживаа во неколку серии аеробик комбат под отворено небо. И секој еден можеше да фати чекор со вежбачите и да се приклучи на тренингот. Впрочем, тоа беше идејата, да се стави акцент на слоганот «Биди фит и изгледај добро», што според Ненад Тамбурковски, еден од најдобрите боди комбат тренери во регионот, станува се помасовен тренд кај македонците. Ме радува тоа што секоја година се повеќе и повеќе луѓето го сметаат спортот како секојдневна обврска. Статистички најголем дел од луѓето помислуваат на вежбање месец или два пред одење на плажа. Почнуваат ли тие навики да се менуваат и кога впрочем треба да се почне со физичка активност? Треба да се вежба сега, да се почне ова лето, за другото лето да бидеме спремни. Но исто така ме радува што не е више во последно време само пред плажа да дојдат еден месец, значи луѓето се почесто доаѓаат да вежбаат уште од овој момент за да бидат спремни за другата година или другото лето. Уште една апсолутна невистина. Вежбањето е само за оние кои билдаат или слабеат. Не е така. Еве, мојата активност е премногу кардио со собствена тежина, кај што луѓето ги топат своите маснотии и го затегаат телото, но не е само за да текнат големи мускули и да се надуваат, туку баш за да го дефинираат телото. Затоа имам постојат различни спортови, кои што сака, тоа го вежба, но сепак спортот првично треба да биде најбитен за здравјето. Кој е подисциплиниран, мажите или жените? Па како да кажам, не знам, јас работам во клуб што е само за жени. Така да ги има во голем број и за жените можам само пофални зборови да дадам. И за едните и за другите, од викендов функционира Флер, новиот спортски бренд во Македонија. Спортски бренд кој што значи дава одредена квалитет, висок имаме, значи на тој бренд имаме е за динамични луѓе, е за спортски луѓе, значи за енергични луѓе. Тоа е тоа, значи нудиме висок квалитет, удобност пред се, нели нормално. И одново да нема збунка. Овие парчиња не се резервирани само за професионалци. Не, значи имаме за фитнес, имаме колекција за ММА, значи за борци. Има колекција за кикбоксери, значи таков тип на маеци, на ствари, значи кои што може да се најдат тука. За здраво тело и здрав дух, послушајте го советот на Ненад и почнете да вежбате сега. Ако имате време за Facebook, имате и за вежбање. Во бројки, еден час во сала за вежбање е 4% од вашиот ден. Нема простор за изговори.